една од целите за подобен живот и за по-големо вработување на нашиот народ во демократија е големо инвестирање во индустријските зони. За таа цел, ние со мојот тим од Обшина Демиркапија во програмата ставихме за реализирање уште на две индустријски зони. Едната индустријска зона ќе биде во село Дрен и тоа со површина од 50 хектари. Тоа ќе биде дополнување на постоечата индустријска зона. И другата индустријска зона ќе биде во село Корешница, исто така од 50 хектари. На овие индустријски зони, сите инвеститори кои што сакаат да инвестираат во Демиркапија, ќе ги ослободиме од плаќање на комуналната такса за уредување на градежното земјиште. Али дури ако може да му помогнеме, и ние сами ќе му помогнеме како општина. И исто така сакаме да инвестираме во една економска зона. Таа економска зона ќе се протега некаде на 10 хектара и ќе се наоѓа во као пржел, меѓу двата пата, регионалниот и автопатот, бидејќи тука патишната инфраструктурата е добро решена, железницата е тука, трафостаницата е тука, сите предуслови ги имат инвеститорите за правење бизнес. Одека, не само што ние ќе инвестираме во таа економска зона, него и ќе ги субвенционираме во наша можност, колку што има општината, за да дојдат инвеститори да прават бизнес во општина Демиркапија. Главна цел е да заживеат сите овие индустријски зони. Демиркапија овие години скокна на некое повисоко место само ради овие индустријски зони, бидејќи на време ги организиравме, 90% се продадени. Овие постоечите сега што ги имаме, 90% се продадени. Значи, очекуваме нивен развој за наредниот мандат да се повеќе, бидејќи луѓето ги купили овие зони и мора да посредством нивна градба.